Ќе видиме шо како, ќе поставиме и рекламите и влогот треба да се изедитират. Има околу четири-пет видеа за Visual Hustle Academy. Сад брзав, се разведри некако, сонце греет, ама пак си е ладно, искрено. Камен е, преска бев, дур беше сонцето, купив некои работи што ми требеа. Тоа е тоа, луѓе, као зима дојде, снегот снежи и в постела ладно не се лежи работата. Добро утро, луѓе, добро дојдовте во новиот влогмас. Сатот е 6:50. Надвор е камен. Го почнав овој влогмас, до сега требаше би да заминам искрено за Охрид, ама не стигнав да стана. Е, и овој ќе го заборавив. Така да, да се доспрема и тргаме за Охрид. Во 8 почина часот, вајда ќе стигне. Луѓе, ја тргнав за Охрид, сега кола ми беше камче напраена, од што е толку ладно, -5 е надвор, камен е, си ја зедов и ова бунда за Охрид, зашто и во Охрид е ладно. Сега ќе имам да ги напумпаме гумите и тераме брзо за Охрид, зашто во 8 ни починат часоите, а сега е 7:20, дур тргнеме за Охрид, ќе дојде негде 7:30, така да малце ќе закаснеме на час, ама што да правам, не можев да стана ноќеска, не можев да спија кој што требит. Стоев онака буден, мисла, спиев, а буден бев истовремено, така да ќе видиме сега да и напумпаме гумите и тераме одма за Охрид. Така да, кој ќе може ќе ви снима. Гумите напумпани, тргаме за Охрид. Ја дојдов во Охрид, завршив на факултет, директно појдов на часови. Не снимив ништо преска, зашо каснев пола сат, брзав. Се разведри некако, сонце греет, ама пак си е ладно, искрено. Така да сега одиме в соба да оставиме ташнава и ќе слеземе долу да ги земеме останатите работи што ми се в кола. И тоа ќе биде тоа. Имаме обврски да го измонтираме влогот од вчера. Некако ми се свиѓат многу бојава ова од сабајле. Вака, ќе станеш, јако било да станеш од сабајле. Иначе ја од 5:30 сум станат, така да, во 3 легнав негде, во 2, 3, во 5:30 станав и некако работа многу појќе на најако денеска, отколку претходниве денови кои ќе спиев до 9, 10. Ја, луѓе, поседив малце вака в соба, да ви кажам право. Сега не ги зедов работите одоздола, од кола, ќе ги земиме. Не знам што да правам сега, некако ми се ојт на кафе сега и ми се касни нешто. Носа јадење в кола, ама ако излезе на кафе, прво ќе треба да јада. Така да, не знам што ќе правам искрено, ама најверојатно ќе излезе сега. Денеска имаме да изедитираме па бајги видеа, зашо вчера снимив за цела недела видеа, треба да излезе уште едно видео денеска за реклами, така да ќе видиме шо како, ќе поставиме и рекламите и влогот треба да се изедитират. Има околу четири-пет видеа за Visual Hustle Academy и три видеа за Фразли. Ќе снимиме и овде некое видео. Не в соба, ама ќе снимиме некое видео за Фразли и овде. Сакам неделава да го наштанца буквално со Фразли и со постои и awareness. И размислував искрено да и го дадам профилот од TG Production за влоговиве на сестра ми, таа да го води, да ги објавува. Така да ќе го направиме тоа. Леле, челото какво ми е What the fuck, што се дешава? Така да, ќе го дадам тој профил на сестра ми, таа ќе аплодира таму. Друго што имав некои си планови за продукцијава, така да и за Visual Hustle Academy. Се надевам дека денеска ќе средиме све и можно и некоја продажба да направиме денеска. Така да сега да видам што ќе правам, да размислам, ама најверојатно ќе излезам, зашо што ќе правам овде вака сега за сега. Зашо нема ништо донесено, нема греалка, така да треба да качам све горе, па после тоа да средиме тие работи. Ма ја мисла, убо е времево, може да појда на едно кафе сега, па после ќе видиме што ќе правиме. Ти дури има сонце. Попладне, после кон 6 сатот, што ќе правиме? Попладне веќе студите. Така да, да го искористиме максимум времево што можеме. Ова на чело ме нервират, искрено, цело чело ми е ломно прајно, не знам што се дешават, ама ај валјда ќе се повлечит, ќе земам и некоја крема, нешто да, зашо вака многу ме нервират вака, ќе ми е. Ова само во зимскиов период ми се дешава, некој пат, ретко, искрено, во летен, ама повеќе ми се дешава вака во зимскиов период. Не знам што е, искрено, така да, исто така денеска овде вака ќе треба да очистиме. Не е очистено одамна, откако чистевме последниот пат во, не знам дали беше во влогмасот или пред тоа. Така да ќе треба да зачистиме малце и тоа, да се среди све кој што требит и да направиме некоја си атмосфера. Можно е пак да појме до хоби центарот да купиме некои други работи за студио. Мада елка од овде не би купил, искрено, би купил од Кичево елка за студио. Можда нешто сијалички, не знам шо имат, како имат дома за надвор да украсиме. Ќе ѕвонам на сестра ми кога ќе се врати од школа да види што има, како има дома. Ако нема доволно сијалички за надвор, ќе купам, имат, видов едни канти вака. Тука најверојатно околу 30 метра сијалички имат, така да ќе го купиме тоа. И не знам, денеска така ни е денов од сабајле од 5. Денеска искрено ќе биде еден од најубавите влогови, ја мислам, зашо од 5 сатот сабајле состанат, тргнав малце покасно. Не дека на почетоков од влогов реков дека не може да стана, ја 5:30 негде се разбудив, ама искрено топло ми беше и не ми се стануваше од кревет. Ама стигнавме на време, малце пола сат касневме, не пропуштивме нешто многу, така да искрено денеска супер ќе биде денов. Веќе дојдов да се напија кафе. Не може многу да ви снима, да не изеа копирајт, така да дојдов да пија кафе и Јас сега ќе го едитирам влогот. Надвор се стемни, 4:30 е сатот. Така да, сега ќе го изедитирам влогот, да ви кажам право. Имав план да излеза надвор денеска, вечерва, да излеза и да ви снима како е навечер во Охрид. Ама да ви кажа право, толку ми е ладно надвор, шо I can't do it that. И ќе седиме овде вака и ќе едитираме, ќе си правиме муабет, ќе ви пушта еден таймлепс, ќе се едитира влогмасот, па после имаме други работи за едитирање. И така, да ви кажа право, не ми се излага надвор, камене, преска бев, дур беше сонцето, купив некои работи што ми требеа. Тоа е тоа, луѓе, као зима дојде, снегот снежи и в постела да не се лежи работата. Надвор е преладно, искрено, така да не би излегол сега за да направам снимки. Зашо реално само за тоа ќе излезе. Ај да оев негде на кафе или нешто да излегов башка и да го снимев тоа, окей, ама само за тоа ќе излезе, така да не ми се излагат, искрено. Цело да го измонтирам влогов и на да се аплодира, да направам тамнејл, па после ќе видиме што ќе правиме. Луѓе, влогмасот измонтиран, 50 минути експорт. После ова ќе се префрлиме на short form, има едно што треба да излезе денеска, поточно две, едно од Frazley, едно од Visual Hustle Academy. Тие две ќе ги средиме и ќе се префрлиме после на проектот за апликацијата што го има. За него ќе се префрлиме ваму, зашо овде вака не може повеќе да седам. Сега ќе си направам еден чај. Така да ќе направиме еден чај и тоа е тоа. Нема некој друго. Луѓе, еве се јавувам пак. Влогот се аплодна, сега направив short forms, сега ќе го префрла линкот и такви некои работи, за да објавиме кој што треба. Што сакав да речам, да ви кажа право, едитирав, не пуштив ништо, зашто ми студеше искрено, ама сега се стопли. Ми студеше и едноставно немав да снима. Завршивме со снимањето, завршивме со тоа. Е, сега следно што ќе бидит е да си легнеме, зашто вчера, мислам вчера, денеска станав во 5 сатот и идев за Охрид и вамо тамо и сум малце exhausted. Така да да го префрлив. Така да малце сум погубен, така од време на време. Така да, тоа е тоа. Сега за сега, тоа е тоа за денешниот влог, искрено, зашо нема што да правам повеќе. Ќе си легнам сега и сакав да го завршам овде вака влогов и сакав да ви кажам дека треба да се субскрајбните, зашо 40 или 50% од вас ги гледаат влоговите, ги гледаат видеата и не се субскрајбнати, така да оставете еден лајк, оставете еден субскрајб и пишете коментар долу како ви се свиѓа. Така да, тоа е тоа, се гледаме утре во нов влог.